Skopsko leto ne samo što dava možnost za kvalitetan nastup na umetnicite. Skopsko leto saka и да негува квалитетна публика. Затоа, еве конкретно годинава, имаме два проекти наменети за деца, тоа е со театарот за деца и младенци, театарска представа, и со продукцијата Триангл Плюс, самовилска музика. Тоа е практично класична музика, адаптирана за деца. И на тој начин сакаме да уште од мали нозе, децата ги восприемаат вистинските критериуми за оценка и проценка на културните збирнувања. Да не сакам исто така пак да спомнувам имиња и презимиња, меѓутоа, свесни сме сите дека шундот, кичот околу нас не притиска, затоа тие млади луѓе треба да се едуцираат, за да конечно и ние си ја градиме таа своја публика. Значи, во текот на овие 40 години, замислете, ако во почетоците таму, еве, пред 20-30 години, некој млад човек дошол случајно на некој си концерт на класичната музика, па дошол, не знам, на театарска представа и така натаму, сега се тие веќе наши редовни посетители. Оваа година имаме исклучително споредбено со некои други години, односно споредбено со бројот на програмите кои ги имаме, имаме исклучително квалитетна и разновидна меѓународна програма. Значи, имаме уметници, како што ја милувам да кажам, од земјата на изгре сонцето, од Јапонија, па се до Соединетите Американски држави и Канада. Секако, имаме уметници и гости на Скопско лето, ќе бидат и ансамбли од регионот и нашето обкружување, соседите. Значи, имаме од Грција, после подолго време, имаме уметници од Грција, од Бугарија, од Србија, Црнагора, од Хрватска, од европските држави, од Австрија, имаме од Турција и Израел гости на учесници, уметници на Скопско лето и не знам, може би ќе треба да погледнам, го кажа Соединетите Американски држави и така натаму. Значи, и не е само во областа, и тие не се само во една област. Во повеќе области, затоа велам, тој мултимедијален карактер на фестивалот и манифестацијата се задржува.